Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисиме Нада. Во нив ќе гледате. Само за еден час во Тетово изречени се 70 санкции за возачи во рамки на засилените сообраќајни контроли на МВР. Градското аматерско културно уметничко друштво Браќа Џиновски од Гостивар вчера вечер го прослави големиот јубилеј, 7 децении постоење. Тетово е представено во Монументал МК, нова туристичка рута за споменици и бруталистичка архитектура, која беше промовирана вчера во Скопје. За само еден час во Тетово изречени се 70 санкции за возачи во рамки на засилените сообраќајни контроли на Министерството за внатрешни работи. Граѓаните велат дека само постојаните казни можат да воведат ред во сообраќајот во градот. 70 возачи беа казнети во Тетово за само 60 минути во рамки на денешната акцијска контрола на Министерството за внатрешни работи. Најголем дел од нив управувале нерегистрирано возило или без возачка дозвола. Со цел побезбедни улици и патишта, засилените контроли ќе се спроведуваат и во наредните денови, вели портпаролот на МВР Тони Ангеловски. Министерството за внатрешни работи продолжува со засилените акцијски контроли во областа на сообраќајот. Денеска сме во Тетово и оно што можам да го соопштам од досегашниот тек на акцијата, во овие еден час колку што сме досега во Тетово, имаме 70 санкции, од кои највеќе се за нерегистрирани возила, возење без возачка дозвола, како и мотоциклисти кои прават прекршоци во сообраќајот. Оно што можам да кажам е дека засилените акцијски контроли продолжуваат во текот на овој ден, но и во наредните денови. Граѓаните на Тетово велат дека само постојаните казни можат да воведат ред во сообраќајот во градот кој што има голем број возила, а со тоа и проблеми за паркирање и лоша инфраструктура. Ако се казнува да се казнува и нормално, по-ригорозни мерки да има, сигурно би било и возачите би биле посовесни, нормално. Мора да се казни тоа, бидејќи тие можат да возат без веза, да прави прекршај. Многу добро што е полицијата го сврши својата работа. Значи не се почитува воопшто, нема што да разговараме околу тоа. Овде најголемиот хаос е кај нас. Сега колку се казнува, тоа е многу релативно. Оти ако ги казнува весь ден, тие нема да прават пак така. Од МВР информираат дека за 20-тина дена, откако започнале засилените сообраќајни контроли, изречени се над 9000 санкции за прекршоци, најчесто за возење со брзина над дозволената, нерегистрирани возила, а се санкционираат и возачите на мотори кои не ги почитуваат правилата. Тетово стана најзадолжена општина во државата. За експертите причината е недомаќинското работење, тетовци разочарани. Општина Тетово знае да биде и на врвот, но неславно. Овој пат се најде прва на листата најзадолжени локални самоуправи во државата со долгови од близу 8 милиони евра. За експертите ова се должи исклучиво на недомаќинското работење, но и превработеноста во администрацијата. Но локалните власти многу и не се грижат. Оти општината со години е фаворизирана и помагана финансиски од сегашната власт и СДСМ на чело со Зоран Заев, смета поранешниот министер за финансии Џефдет Хајредини. Тетово има во држава општинската администрација вработени повеќе од Куманово, Велес, Битола и Гостивар заедно. И сето тоа се толерира и плюс долговите на општината да ги плаќа со дотација од централниот буџет. Ова е, мислам дека претерано и одговорноста е исклучиво на владата, односно на премиерот Саев, зашто така ја третира, од кои причини, само тие знаат. На толку долгови, барем Тетово да одеше напред, коментираат граѓаните. Не се задоволни од животот во градот, нема инвестиции, ниту перспектива. Оти велат властите, гледат да има само за нив. Најпрлјави град во Европа. Тоа е срамота. Като уѓеш у Тетово, тоа е ужас.
Колку сте задоволни од работата на градоначалничката? Никако, никако. Срамота е што се работи тука. Видиш, нема ништо, ни реда, ни ништо. Сваки се гледа за себе. Не ги интересира за обичниот народ. Овие се фалив кад тражив гласови. Обечав све. После ништо за народот нема. Порано беше поинакво. Овие сега политичари ве богани. Све за себе работа. Ево, видите, гледа, не чист град. Што да ви речам? Побаравме одговор од локалните власти. Колкав долг наследила градоначалничката Теута Арифи при доаѓањето на функцијата, колку дополнително направила и колку точно во моментов должи општината. Добивме само штуро сообштение во кое очекувавме конкретни одговори и бројки, а добивме фалби дека граделе успешна приказна на реализација на капитални проекти, дури и во време на пандемија и економска криза. Доколку мерките не се почитуваат, ќе има препорака за рестрикција во движењето. Прво, скратување на работните часови на одредени економски субјекти, но и рестрикција во движењето, изјави министерот за здравство Венко Филипче за Канал 5. Гледајќи како се зголемуваат бројките, даваме и дополнителни рестрикции. Но, тоа што е многу битно, не е битна само апсолутната бројка на новодиагностицирани пациенти. Многу е битно каков е начинот на трансмисија, дали станува збор за некоја ограничена група на луѓе, мини кластери и така натаму, заради тоа што тоа е индикатор за тоа дали треба да дадеме и каков тип на дополнителни рестриктивни мерки. Освен ова што сега, постојано ќе го препорачаме до владата, тоа е задолжително носење на маска на отворено. Понатаму забрана за групирање повеќе од 4 лица после 22 часот и забрана за семејни собери големи, заради тоа што тука е најголемата трансмисија. Ние следиме состојбата и можна да препорачаме и дополнителни рестрикции, а тие би биле рестрикции во на јавниот превоз, понатаму скратување на работното време за одредени економски субјекти. Значи, будно ја пратиме ситуацијата. Градското аматерско културно-уметничко друштво Браќа Џиновски од Гостивар вчера вечер го прослави големиот јубилеј – 7 децении постоење. Пандемијата е удар врз обстојувањето на културно-уметничките друштва, но од Гостиварско велат дека не се откажуваат од својата мисија во надеж за подобри времиња. Градското аматерско културно-уметничко друштво Браќа Гиновски од Гостивар годинава прославува 7 децении јубилеј и мисија на негување и промоција на македонската традиција и фолклор. По тој повод, вчера вечер во Центарот за култура Асном беше организирана ревија на народни носии како и концерт на народни песни. Свои настапи имаа солистите Перо Пандиловски, Мирослав Крстевски и Ангела Фичуровска. Нашето градско аматерско културно-уметничко друштво Браќа Џиновски, кое што веќе долги години на гостиварската сцена успева да ја негува македонската култура, традиција и уметност. Денеска, нажалост, нема да се представиме со делот македонските сплетови, односно со фолклорот, затоа што, нажалост, ковид мерките не го дозволуваат тоа. Во услови на една пандемија, денес ќе се обидеме на во овие услови најдостоинствен начин, како што тоа го налагаат мерките, да прославиме 70 години, значителна бројка од постојањето на нашето друштво. Мерките и правилата кои ги наметна пандемијата се удар врз обстојувањето на културно-уметничките друштва. Од гостиварското друштво велат дека сепак не се откажуваат од својата работа и не губат надеж за подобри времиња. Ние како културно-уметничко друштво може да кажем дека сме едни од најзасегнатите во цела ова ситуација, нели првин здравјето пред се. Меѓутоа, во услови на пандемија, во услови кои што пропишуваат одржување на дистанца, не сме да се групира и музиката, нели, можам да кажам, ја забранија, е навистина претешко да се функционира. Иако ентузијазмот кај нашите членови обстојува,
се трудиме да не го изгубиме ентузиазмот во надеж на доаѓање на подобри времени, нели конечно се спасиме од ова зло, би реков. Настанот за одбележување на јубилејот на браќа Гиновски се одржа под покровителство на Министерството за култура. Почетоците на Гостиварското културно-уметничко друштво датираат од 1950 година. Група млади гостиварци се собрале да ги продолжат традициите на предходно постоечкото друштво, познато под името Шивачки. Со тек на времето се развивало и го зголемувало членството. Друштвото зад себе има бројни концерти и настапи на фестивали во земјава и странство. Најголемиот меѓународен успех го постигнало на фестивал во Турција во 1985 година, каде во конкуренција на над 40 друштва од цел свет, гостиварци го освоиле првото место. Тетово е представено во Монументал МК, нова туристичка рута за споменици и бруталистичка архитектура, која беше промовирана вчера во Скопје. По повод денот на Народното востание, Институтот за стратешки истражувања и едукација вчера во Скопје ја промовираше Монументал МК, нова туристичка рута за споменици и бруталистичка архитектура. На настанот беа представени нов туристички водич и бесплатна мобилна апликација на пет јазици, веб-сайт и промотивни сувенири. Оваа тура опфаќа 30 локации во Скопје и другите градови, меѓу кои и Тетово. Представникот на проектот Мишо Докмановиќ потенцираше дека Монументал МК е инспирирана од зголемениот интерес на странските туристи за заборавеното споменично и архитектонско наследство од социјалистичкиот период. Развивме една тура која што опфаќа околу 30 локации во главниот град Скопје и низ Македонија. При тоа се водевме од неколку клучни работи, значи сакавме да одбереме локации кои што се погодни и се наоѓаат во близина на главниот автопат А1, така да ги прави тоа идеално место за попатна пауза и сакавме, доколку околностите не се случаат, да ги привлечеме нормално странските туристи кои што во голем обем поминуваат низ Македонија како транзитни туристи. Меѓутоа, ова година се случи тоа што се случи. Ние едноставно се обидуваме сега да ги популаризираме локациите, значи подготвивме пет водичи на македонски, албански, германски, англиски, српско, хрватски јазик. Понатаму мобилна апликација Monumental МК, која е бесплатно достапна за превземање на главните провайдери. Исто така размивме сувенири за промоција на турата. Тетово е представено во туристичкиот водич на страниците 85 и 86 со споменикот Победа, познат кај народот како споменик на револуцијата. За изградбата на споменикот бил објавен конкурс на кој победи идејно решение на Борка Аврамова. Споменикот е изграден во 1961 година и бил поставен пред тогашната зграда на Општина Тетово. Во 1965 година оваа зграда е урната, а на нејзино место е изграден Домот на култура, се наведува во водичот. Овој настан се реализираше во рамките на проектот Споменици и бруталистичка архитектура во Северна Македонија, поттикнување на туристичката промоција за поддршка на локалниот развој, имплементиран од страна на Институтот за стратешки истражување и едукација. Проектот е финансиран од грант на Проектот за развој и промоција на туризмот на Регионалниот совет за соработка и Европската унија, во обид да се придонесе за растот и конкуренцијата на 6 економии од Западен Балкан, преку поддршка за развојот и промоција на заедничката регионална, културна и алтернативна понуда. Овој викенд е викенд без ДДВ. Кон таа акција се приклучува и салонот за мебел Форма Нова со богата понуда од нивниот асортиман. Салонот ќе работи во сабота, недела и понеделник со полно работно време. По повод престојниот викенд без ДДВ, нашиот менеджерски тим обезбеди полно работно време на нашите салони од 9 до 20 часот сите 3 дена, поточно сабота, недела и понеделник. Покрај повратот на ДДВ, граѓаните, односно клиентите, ќе имаат привилегија да ги конзумираат нашите попусти, кои во овој продолжен викенд ќе изнесуваат дури и до 50%.
За да биде функционално пазарењето и за да може максимално секој да биде услужен без гужви и метежи, ќе работиме сабота од 9 до 20 часот, недела од 9 до 20 часот и понеделник од 9 до 20 часот. Уште на почетокот на оваа недела интересот на граѓаните за престојната акција Викенд без ДДВ почна да циркулира, така да со ова инфо ги известуваме дека ние ја дозачинуваме престојната акција со попусти до 50% на целиот асортиман. Апел до ловџиите од страна на секторот за внатрешни работи Тетово за доследно почитување на законот за лов. Со цел на време да се превенираат, односно пресретнат незаконските постапки на поединци, но и ловџиите поблиску да бидат информирани за последиците од таквите постапки, секторот за внатрешни работи Тетово апелира доследно да се почитува законот за лов. Санкциите за непочитување на одредбите од законот за лов се ригорозни и доследно и без исклучоци ќе се применуваат кон сите подеднакво, без разлика дали станува збор за ловџи почетници или за искусни ловџи. Ловџиите од Полог се подсетуваат исто така дека незаконит лов представува кривично дело за кое се предвидени парични и казни затвор од 6 месеци до 3 години во зависно од тоа кога, каде и што е одстрелано. На ловџиите им се укажува да бидат докрај внимателни при ракувањето со оружјето што го поседуваат и носат со себе на лов за да не ја доведат во опасност собствената и безбедноста на другите, но и да не го даваат оружјето на други лица. Инаку со започнувањето на новата ловна сезона, секторот за внатрешни работи Тетово во соработка со другите служби значително ги засили контролите низ ловиштата на подрачјето и презема соодветни мерки и активности за спречување и санкционирање на незаконскиот лов, стои во соопштението на СВР Тетово. Ни предстои продолжен викенд. Каква ќе биде временската прогноза до понеделник, информираат од Управата за хидрометеоролошки работи. Во следните денови времето ќе биде стабилно, односно ќе преобладува сончево време со мала до умерена облачност. Во текот на утрешниот ден ќе дува слаб до умерен ветер од западен и југозападен правец, а потоа во недела и понеделник од јужен правец и постепено ќе се засилува. Утринските температури ќе бидат нешто пониски, па така најниски се очекува да бидат утре. Во Полошкиот регион утринската температура околу 7 степен, а потоа во благ пораст, додека максималните дневни утре околу 21 степен, а последните денови околу 23 до 24 степени. Меѓутоа, во понеделник во хладневните часови под влијание на влажен бран ќе има промена на времето, па во понеделник кон крајот на денот, кон вторник, како и во вторник, ќе има врнежи од дожд, кои што со западните делови ќе бидат полубилни, локално проследени и со грмежи. Најстариот фудбалски клуб во Македонија, Љуботен од Тетово, со гостински надпревар проти Нераште, ќе започне новата сезона во Трета лига Запад. Фудбалските третолигаши конечно добија дозвола од Фудбалската федерација на Македонија и Комисијата за заразни болести за старт на новата надпреварувачка сезона. Првенството ќе започне следниот викенд, а веќе е извршена и ждрепката за новата сезона. Во третата лига Запад ќе учествуваат вкупно 11 екипи, а двојките за првото коло се следниве: Речица Врапчиште, Напредок Зајас, Пролетер Арсими, Нераште Љуботен и Беса Трабзонспорт, додека екипата на Камењане е слободна во првото коло. За најстариот фудбалски клуб во Македонија, екипата на Љуботен, ова ќе биде нова можност да се избори за првата позиција на табелата, која носи во бараш за пласман во повисок ранг. Можам да кажам дека Љуботен е веќе во надпреварувачки процес. Како што знаете, нели имавме надпревар во 16 финалето во Купот на Македонија со екипата на Пелистер. Предходно одигравме неколку пријателски, после таа утакмица одигравме исто така доста пријателски. Еве веќе овој викенд играме во Джепчиште со екипата на Кастриоти пријателска. Така да можам да кажем дека сме спремни и по она што го прикажавме со во натпреварот со Пелистер, мислам дека оваа година може да конкурираме и да се бориме за влез во втора лига.
Сезоната за фудбалскиот клуб Љуботен официјално започна пред 15-тина денови, кога како единствен третолигаш во Купот на Македонија беа поразени со 4:0 од Битолски Пелистер. Но и покрај ваквиот резултат, тетовските фудбалери се покажаа во одлично светло и 60-тина минути му одолеваа на искусниот прволигаш. Почитувани гледачи, тоа беше се за ова издание на регионалните вести. Имајте пријатен викенд!